Денес имаме средба жените на ВМРО-ДПМНЕ и на Движењето за национално единство на Турците. Сите ние жените, без разлика дали се викаме Дафина, Махмуде, Анета, Зејнеп или Гордана, без разлика кој јазик го зборуваме, каде и на кого се молиме, сите ние најдобро знаеме да ја почувствуваме грижата за семејството. Затоа, како носителка на листата во изборната единица 6 од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата Обнова на Македонија, се обврзувам дека ќе се грижам македонските семејства да добијат повеќе. А кога жена мајка на нешто се обврзува, тоа и ќе се исполни. И затоа сите ние денес се обврзуваме дека на 15 јули ќе го заокружиме бројот 14 за посреќни семејства во Македонија, за посреќни мајки и за посреќни деца. Ви благодарам.